има направено пресуда која кажува и легално или не смее да се поставуваат дополнителни услови. Сега дали нашата дипломатија знаеше за ова или свесно го направи, не знам, тоа е уште едно прашање кое нема одговор. Меѓутоа, тоа е првата катастрофална грешка. Ниена држава не преговара за своето име, а ние прифатиме тоа. Ма мислам тоа нови парадокс, ако да потсетиме, ние говоревме со голем број соговорници, политичари, министри во самата емисија дека Македонија е конститутивен елемент или чинител на Светската асамблеја или Светската организација. Што парадоксално е, повторно да аплицираш, а ти треба да го задржиш континуитетот. Ти еднаш кога си влезена во Светската асамблеја, како Македонија во рамките на СФРЈ, и така треба да се продолжи, нели? Да. Само по автоматизам да се аплицира дека како независна држава. Но тој парадокс, ја велам дека некој свесно или несвесно го направи, еден денеска ние го носиме на нашите плечи. Што мислите, нова политичка гарнитура денеска дефинира нашиот јужен сосед? Го нема, како што го нарекува тој тврдо коријат, или како го нарекува политичар господин Друцас, и на негово место доаѓа политичар кој, како што прочитав, ниту во една прилика не се искажал негативно во делот на прашањето за името на нашата земја. Значи ли тоа дека може да се случи ново редефинирање или нови ветришта од нашиот јужен сосед? Апсолутно не. Значи, треба да ни е една работа јасна. Во Грција постои широк консенсус за тоа дека... Нема кока е нас. Апсолутно. 95% од нивниот народ има кажано дека дури не се согласува ние да го имаме воопшто името Македонија со било какви придавки или суфикси. Грција во почетокот на 90-те години го разви тој нивен екстремен национализам во наш однос. Така да тие се сега како ставени во еден агол и не може ни еден грчки политичар не може да маневрира и да прифати нешто што ќе значи дека неговата влада ќе падне. Така да промената на Друцас со било кој министер нема никаква разлика. Истата политика ќе продолжи и повторувам, нема грчки политичар кој може да го смени тоа. Што мислите од нашиот стратешки партнер американците? Сметам дека вчерашната изјава на господ Кантримен, кој упати порака до 22-те страни да бидат конструктивно дел од решавањето на прашањето, дури упати порака до медиумите да бидат воздржани. Дали тоа не беше, да речеме, еден тон остар, бидете внимателни, немојте да говорите, ставите ги, нека ги завршат двете страни и работите. Дали може без народа да помене се тоа? Дали тоа припаѓа само на една политичка елита или на две политички елити и крај? Енде, да се абсолвира ова прашање. Значи, Америка, ако зборуваме за тоа, сепак и наш стратешки пријател, меѓутоа и стратешки пријател на Грција. Тие не сакат да изгледаат дека фаќаат страна на една или на друга страна. Како што видовме и представници на Соединените држави, како и на Европската унија, беа многу умерени, ако зборуваме за поставањето на споменикот на Александар Македонски или војнот на Конј, беа многу умерени во нивните изјави, не осудија, тие само рекоја дека лидерите треба да покажат воздржаност, медиумите, како што спомнате вие, исто се воздржуваат, да не провоцираат. Но кој ме, да речем, има сили, нема да ја спомнам сега, дали медиуми или што, има сили кои наистина негативно делуваат, новинарска забелешка. Дали во центарот на Вашингтон, дали во центарот на Брисел или центарот на Прага. Значи, се поставали прашање, ве молам, на политичар, представник на големата мечка, Америка, што мислите за споменикот војнот на кој? Значи, колко е тоа, наистина, патриотски, да речем, или професион, човечки пред се, да бараш одговор на прашање што е обшто да. Знаеме дека во Македонија ги имат тие политички сили кои не можам да тврдам, јутоа може и тие црни фондови од Грчки Министерство на внатрешни работи завршуваат и таму. Не можеме да кажеме ни така, ни така. Знам дека тие очекува или сакат западните сили, посебно Соединените држави и Европска унија, да изгледа со остра осуда на овој чекор да поставува на споменик. Ми тоа не се случи. И те веројатно ќе продолжат да барат некоја осуда и да речат, еве, овие го судуваат поставувањето на споменикот.
Не знам, може ки има и такви, Благовски, но за сега нема. Вие сте човек кој бевте преку 40 години, преку само Америка сте колку години? 25 години. 25 години. Значи го пресликавте, значи имате амбиентот во Америка и менталниот чип и редо ги работа. Дали може да се свати ваков парадокс во светската политика или обшто во искуствата на меѓународен план, да некоја земја постава услов, постава забрана на користење на име тебе, на Александар Македонски, кој е светски лидер, да речам, кој на секаде на светот направи една експанзија во Персија, како што беше спомнато, дури до Индија или така натаму. Еве, у Благоевград беше поставен и е поставен 2005-та пред влегувањето на Бугарија во Европската унија, монумент на Филип II пред самото нивно зачленување. Во Пловдив. Во Пловдив, така. Да. Значи, зошто си зимат за право нам тоа да ни го прават? Па тоа, мисли на грците, да се разбира. А грците, ќе спомнам пред да водам на тоа еден интересен факт, дека постои направен споменик и место да се постави во Атина, веќе одредено место, меѓутоа локалната власт во Атина не сака да го постави тоа, бидејќи очигледно е знаат историјата. 338 година. Не само тоа, значи и порано. Античка Македонија ја освои, ја покори Античка Грција и тие практично беа робови. Така да тие не сака да постава споменик на некој кој освојувач на нивната држава тогашна. Значи, некој ќе го и варвари, ни се како абсолютно. Значи, се враќаме на тоа дека Грција се плаши од македонскиот национализам. Тие мислат со поставањето на споменик на Александар Македонски ќе се зголими тој македонски национализам. Исто се разбира во нивната државна пропаганда која не може ни да се спореди со тоа што се случува тука, тие ги убедува нивните луѓе дека практично античките македонци биле антички грци. Тоа до средината на 19 век не беше така. Официалната грчка историографија, и тоа постојат низа докази, кажува дека античките македонци во тоа време беа сметани за непријатели на Грција. Значи, се до на средината на 19 век беше така. Потоа тие се сетија и помислија дека може би сепак ќе може од Македонија малко да усвојат и се променија историјата. Со оглед дека спомнав дека сме интерактивни сета емисија, замолив гледачите да постават прашања и со имејл пораки да ни се обратат и директно во живо во емисијата. Режија, ве молам, дефинирате ги телефонските броеви, видејќи кај вас се броите, и имејл пораките, да имаме малце по динамика да постават прашања гледачите. Еве, во контекст на сите